период некако ни тргна со роденденските прослави, но само нека се множат и да славим уште многу успешни години на Break Time. Совршено место за одмор со убаво кафе или пак вечерна забава со вкусен коктел. Се на едно место. Вечерва ќе уживаме слушајќи ги Кукулеле и се разбира ќе им го честитаме третиот роденден на Break Time. Здраво, повторно добро дојде во нашата емисија. Често си дел од бекстејдж, зошто да не и вечерва. Прво да зборуваме за она што сме дојдени вечерва, тоа е роденденот на Break Time, па како ти би им го честитал нивниот роденден? Помислам дека се 3 години више, така? Да. На трет роденден се. Добар кафич. Убо место за онака за кафенце, за дружба. Но после кога уште 333 години да постојат и да екзистираат. Ова е тешко време, ама добро, добро те радат они, добри се. Што посебно ти се допаѓа кај овој кафич? Бидејќи еве се прават и вечерни журки, еве ти ќе збогатиш атмосферата вечерва, што посебно ти се допаѓа? Има фини луѓе. Атмосфера опуштена. И пристојно е, знаеш, нема напнато, не напнато. А тоа ми значи највеќе. Доаѓам често овде. Дали мислиш дека сега во последно време повторно се враќа Скопје во она што беше порано, позабавно, поживо, бидејќи еве се почесто се прават вакви забави, вакви журки? Што мислиш? Еве и тебе те видовме претходно во Дион и секаде настапуваш, што мислиш? Ја за мене и за Кукулеле можам да кажам дека ние работиме многу добро. Чим не бараат, значи окей. Из Македонија тераме, ние идеме. И да работава на боље, знаеш. Нема више на Сибило. Се отвори паркот летово. Сите сакат музика и ресторани и дискотеки и кафичи и лаунџ барови. Само да потреба вак. Да нема некоја па некоја ујдурма да не се направи светска. Преце да го честитам роденденот на Break Time, посакувам уште многу, многу успешни години и да славим уште многу родендени. Морам да признам прекрасно место, убава атмосфера и се надевам, не се надевам, сигурно сум дека ќе стане се подобро и подобро. Кажи ми ти како се чувствуваш? Така, фала ви што дојдовте ме прво. Чувството е одлично, забавата кој што гледате е одлична, со Кукулеле. Значи, секој ден се трудиме се повеќе и повеќе да бидат задоволни муштериите. Голем благодарност за сите гости што се дел од нашиот кафлич, што беше малски, некако прераснува во градски, да кажем, на некој начин. Се трудиме, работиме за да биде добро само на гостите. Значи, тоа е благодарност уште еднаш до персоналот најмногу и тоа е, не знам што плюс ви додал. Се надевам дека уште многу години ќе го славиме роденденот и дека само со убави работи вака ќе се собираме, ќе се дружиме за убави работи сите. Ти самиот напомена дека од малски кафич веќе прерасна во нешто поголемо Break Time, а реално Скопје не е мало место, па ако еве се наоѓа во аеродром на многу добра локација, но сепак постои голема конкуренција. Што го прави ова место поразлично од другите? Така, конкуренцијата е само мотив плюс, значи мотив плюс за нас и се надевам и сигурно и за нив и за другите локални кафичи, плюс што го прави атмосферата, ведриот персонал, услугата добра, нели нормално цените тоа пашка плюс. Значи мислам дека целиот кафич има некоја душа што може некои места да не знам, да не ме сваќате погрешно, може ги немаат. Значи работиме стварно да биде све како што треба, се трудиме максимално сите. Да, многу зависи од енергијата реално. Ако има позитивна убава енергија, тоа ги привлекува луѓето, нели? Така, да, најпозитивната енергија е најбитна, мислам дека јас цело време баш девојки да нешто насмеани, ведри, има денови нели кога се нака послаби, значи не се предаваме, нели? Мислам размислуваме позитивно, се трудиме повеќе, повеќе секогаш плюс може. Тоа е, мислам дека не знам. Тоа е енергијата што енергијата дава све за така да функционира еден локал. Ти не знаеш,